Македонската православна црква Охридска архиепископија ќе се обедини со Православната Охридска архиепископија на Јован Вранишковски. Синодот на МПЦ ОА едногласно одлучи да започне интеграција, но деталите ќе бидат соопштени кога процесот ќе заврши. И одлуките се носеа во главно едногласно, без никакви издвојувања. Денеска започна процесот за интеграција на ПОА во Македонската православна црква. Донесени се неколку одлуки, меѓутоа сѐ уште не може да ги споделиме со севкупната јавност, како македонско, така и друга, бидејќи истите треба да ги усогласиме и од страна на Српската православна црква. Па потоа, откако ќе ги усогласиме, ќе бидете и вие информирани. Врвот на Српската православна црква според најавите треба да се состане на средината на идниот месец. За сега не се открива како ќе бидат организирани епархиите на МПЦ ОА и колку би добиле владиците на ПОА. Македонската православна црква Охридска архиепископија на територијата на Македонија сега е организирана во 12 епархии, од кои осум се во државата, а четири во дијаспората. Од Синодот се децидни дека официјалното име на Македонската православна црква Охридска архиепископија останува и нема да се менува. Ние ќе се викаме како што се викаме. Уште ова, дали има поделени мислења Не. околу припојувањето? Нема, не. По 55-годишен раскол, двете цркви, македонската и српската, за првомајските празници лани ги возобновија разговорите далеку од очите на јавноста. Српската православна црква и додели статус на целосна автокефалност на Македонската православна црква Охридска архиепископија само две недели по заедничката литургија во Скопје на големиот христијански празник Свети Кирил и Методиј. Откако МПЦ ОА стана дел од канонското единство на 12 јуни, македонските владици богослужеа со вселенскиот патријарх Вартоломеј во Цариград.